Ника, како е да му бидеш девојка на најзгодниот фаер во Македонија? Јас сум позгодна. Коментар? Ќе се разбереме вечер за ова. Се, девојка што ја знам многу одамна, ја и ти имаме една историја, ти беше многу мала кога те запознав прв пат, односно беше тука, како беше само 5 години. Сега се прораснала во преубава девојка. Колку време вежбаш? Благодарам. 5 години вежбам. Само 5? 5, да. Знаеш, фантастично. Ти благодарам. Дали ти е мотив во животот? Да, голема мотивација и голема поддршка, меѓутоа со спорт се бавам цел живот, ако се сеќаваш и кошарка и тенис тренирав и теретаната ми била. Ама кога го запозна Адам, ти реши да тоа се фрлиш, да попрофесионално да се бавам со. Те научи ли добро? Да. Што највише? Како што се гледа, да вежбам. Too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Имаме исти гледишта, исти сваќања, исти интереси, доста сличности. Ја мислам дека ако ја изневериш, ќе добиеш тек у глава. Не, не е така како што изгледа. Кај може да те видиме како вежбаш, освен теретана? Освен во теретана, па понекогаш на кеј, надвор, убаво е да се излезе и на чист воздух, на водно, меѓутоа во главном овдека во фитнес клуб Атлета. Japan. Адам, мене ми е чест што одам на трака со тебе. Исто и на мене. Лажеш. Не, не ми е чест да одам на трака. Треба малку да земеме да повежбаме со тебе. Ама ајде, добро, и ова како те Да направам вакви градиња. Со тек на време ќе видиш. Колку точки имаш на стомакот? Сикс пак. Шест. Да. А ја имам само една. Само една? One pack. Ја ве најавив како најзгоден пар во фитнес бизнисот. Кажи ми, колку време вежбаш? Па веќе активно се занимавам со фитнес 11-та година. I'm too sexy for my car, too sexy for my car, too Тука имаше мал милион титули, беше во Америка. Да, бев на обука за фитнес тренер во Америка, потоа на полагање за истата во Лозана. Исто така имам и ДИФ, факултет за физичка култура завршено и нормално лиценца од Македонската бодибилдинг и фитнес федерација. Колку титули донесе на Македонија? Многу. Значи, тука како тренери имаме направено, не знам точно да бројка, огромен број на шампиони имаме донесено на атлети. Адам, колку мислиш дека жени во Македонија се згодни? И дали сакаат да вежбаат? Па, има доста згодни жени во Македонија, сега вежбањето е во тренд, така да бројот на згодни жени дефинитивно расте во Македонија, за доброто на нас мажите. Што треба да правиме за да имаме добар задник? Зборам за машки и женски. Треба да имаш добар задник, да го испотиш задникот. Јако вежбање, режимна исхрана, по можност наемување на личен тренер. Too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. And I'm too sexy for this song. Здраво, јас сум Адам Атлета. Јас сум Кика. Гледате ексклузив на Еден ТВ.